13 години од потонувањето на бродот Илинден во Охридското езеро. Во несреќата животот го загубија 15 туристи од соседна Бугарија. Положено свежо цвеќе на меморијалниот споменик. Два во Скопје и еден или двајца во Охрид, толку лиценцирани инспектори за туризам има во земјава. Пазарот не е регулиран, голем е бројот на диви туристички водичи, а сивата економија во континуитет се зголемува, вели директорот на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот Љупчо Јаневски. Нови перспективи за македонистичката научна мисла. Успешно заврши 49-та меѓународна научна конференција на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура што се одржуваше во Охрид. Во тек е продажба на влезници за натпреварите од ракометната Суперлига. Сезонските карти ќе бидат во продажба до сабота, 10 септември, а со секоја купена карта следи гратис дрес од ГРК Охрид, информираат од клубот. Времето утре променливо облачно со локален дожд и температура во интервал од 14 до 25 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.